Во рамките на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Ткочани и партнерското училиште од општина Врапчиште, Средното општинско училиште Неготино од Неготино, утре во Неготино општина Врапчиште ќе реализираат втората средба од овој проект, започнат минатата година. Пред две недели ваква средба се одржа во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани, на која присуствуваа ученици и професори од ова средно училиште од Неготино Гостиварско. Во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, реализацијата на заедничките активности утре на 31.3.2016 година, нашето училиште ќе го посети Средното општинско училиште во Врапчиште, во возвратна посета, на која што посета ќе се реализираат неколку активности, изложба на традиционална храна, ревијален надпревар во одбојка и футсал, и интерактивна работилница за развивање на соработката, како и заеднички активности на учениците по ликовна уметност со работен наслов Маски за 1 април, за целата активност да финишира со заедничко дружење под мотото Маскембл по повод 1 април, денот на шегата. Ова е втора активност, како што спомнав, и полека ги дава очекуваните резултати. Би сакал да нагласам дека и над очекуваните резултати, активностите се поддржани од УСЕИД и Министерството за образование и наука и предвидуваат одредена динамика. Меѓутоа, на наше огромно задоволство, колегите од средното училиште во општина Врапчиште, Насер Адеми, не поканија во поголем број од предвиденото заради убавите впечатоци што ги понесува при првата средба, која што се реализираше пред две седмици. Така што ние утре ќе заминеме во Врапчиште да реализираме втората активност и да ги продолжиме активностите се до конечното реализирање на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Се тече во најдобар ред, како што спомнав, и над очекувањата, учениците, децата се мостот преку кој што ние, возрастните, на ниво на училиште, па и пошироко, на ниво на општини, ќе можеме да реализираме низа активности. Прилог на тоа говори и фактот дека на сите досега реализирани средби се присутни и двајцата градоначалници. Градоначалникот на општина Кочани, господин Ратко Димитровски, градоначалникот на општина Врапчиште, кои што даваат голема поддршка на проектот и со самото нивно присуство го прават проектот уште поважен. Јас се надевам дека од Врапчиште ќе се вратиме со убави спомени. На средбата во Неготино, општина Врапчиште, заедно со учениците и професорите од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, се очекува да присуствува и градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски.